Штипјани супериорни на овогодинешново издание на турнирот во табла Џолев Компани. Во конкуренција од искусни табладжии од повеќе македонски градови, тие ги освоија првите три места. Имавме 64 учесника на турнирот, како секоја година и ова. Овој број можеме и да го надминеме, ама ради време и место на играње го обележуваме со 64 натпреварувачи. На турнирот кај нас учествуваат повеќе натпреварувачи од повеќе градови. Од Кавадарци, од Кочани, Неготино, од Скопје имавме. Играњето табла има долга традиција во Штип, а оние најискусните се редовни учесници на турнирот. Првите заграви од многу одамна, значи, јас сум новоселец, уште учил сум ја таблата у плитворите у црквата, значи, многу одамна, али тука редовно на турнирот, како е почна турнирот, редовно сум тука, дружиме се, забавуваме се, се е дел од играта, значи. Не е битно дали ќе победам, битно е кругот на пријателство од Скопје, од Кавадарци, од Неготино, сегде, со сите тука живеам и се поштуваме до ден денес. Ова е едно најубаво нешто направено до сега. Имаше и градски турнир, ама овај се одржува редовно. Овогодинешниот турнир го затвори пратеникот Трајче Димков. Штип е препознатлив по неколку работи, по Макфест, по турнирот Киро Ристов, по фудбалот, по борењето, меѓутоа веќе се препознава и по турнирот во табла. Традиција која 15 години веќе се повторува и зема сериозен замав, има голема масовност. Првиот турнир во табла Џолев Компани за прв пат се одржа во 2003 година, а на него учествуваа околу 20 натпреварувачи, исклучиво од Штип. 15 години подоцна, бројот на натпреварувачи е за три пати поголем, а освен од Штип, гости има и од други градови од Македонија.